Редизајнирањето на Форестер не донесе многу промени во внатрешниот и надворешниот изглед. Многу поважна новост е вградувањето на боксер турбодизел моторот. Конструкторите се горди на него, бидејќи тој е прв таков мотор во светот. Акцентот се става и на симетричниот погон на сите тркала, решение кое се покажа како добро за овој чистокрвен кросовер. Секогаш на прво место кај оваа јапонска марка била техниката, а дизајнот се сметаше за нужно зло. Сепак, првиот впечаток за возилото се добива преку изгледот. Ако дискутираме за него, треба многу кратко да се задржиме. Се е направено премногу прагматично, без никаква доза на возбуда. Едноставно, формата ја следи намената. Осамен обид да се направи нешто е големиот отвор на хаубата по теркот на рели автомобил, испод која е сместен агрегатот. Во внатрешноста се повторува едноставноста. Испред возачот се неопходните инструменти, на централната конзола 3 манипулатори на вентилација и музички систем. И толку. Доза на оптимизам влева удобноста. На предните седишта удобно се седи додека возачот има лимитирана можност за дотерување на седечката позиција поради ниско поставениот волан. На задната клупа има доволно простор за удобен престој и на подолги патувања. Единствено, платнената ролетна на багажникот не е доволна да ги задржи звуците што доаѓаат од задните тркала, особено на поголеми брзини. Вистинската вредност на Subaru се чувствува во возење. Ние успеавме да поминеме повеќе од 1200 километри, дистанца во која ни стана јасно зошто и како преживува оваа марка на пазарот. А формулата е едноставна. Се е подредено во функција на практичноста и скоро перфектната механика. Во семејството Forester 4-цилиндерскиот боксер се вградува од лани, а со тоа се добиени неколку предности. Точно е дека моторот галами малку повеќе, но останатите параметри се врвно избалансирани. Поради конструкцијата, цилиндрите на овој мотор се под раме нагол. Тоа значи дека хоризонталната конфигурација природно дава ниско тежиште. Моторот е екстремно компактен, алуминиумскиот блок ја минимизира тежината, додека ниско поставениот турбополнач го симнува центарот на тежиштето. Работењето е динамично. Најдобра перформанса пружа во полето помеѓу 2 и 3000 вртежи во минута. Направена за новиот мотор е 6-степената трансмисија. Таа се одликува со прецизни преноси и еластичност. Вака стокмениот Forester е подготвен да одговори на многу предизвици. Рака на срце, огромниот дел од возењето го поминавме на асфалт. Таму Forester се покажа како одлична целина. Ниското тежиште во соодветство со мултилинкот на задните тркала и перманентниот симетричен погон на сите тркала се несекојдневна комбинација. Иако очекувате во одредени ситуации каросеријата на Forester да заплива, подвозито тоа не го дозволува. Симетричниот погон во некои ситуации е предност, во некои не одмага. Добив чувство како да го мести подвозјето за идеална траекторија. Возењето е комфорно, особено на автопат. Далеку од тоа дека не е удобен и на терен, но Forester е скроен за асфалтот. Во соработка со дволитрениот дизелаш, ова е одлична комбинација. Дури дозволува да се играте и преку 3000 вртежи во минута. Ова е несекојдневен дизел што во многу нешта ме изненади. По изминатата километража ме превлада чувство на задоволство. Ова е возило стопмено по теркот на старата школа.
Нужниот дизајнерски минимум и одличната механика го прават Subaru нешто посебно. Нешто што нема на прв поглед да ве собори од нозете, но со секој поминат километар ви влегува под кожата. Subaru Forester е интересен автомобил. Како што кажав и претходно, тој нема да ве воодушеви и да ве освои на прв поглед, но сепак што подолго го возите, ги чувствувате сите предности кои ги има овој модел. Пред се тоа е симетричниот погон на сите тркала, кој подеднакво добро се снаоѓа и на отворен пат и во градски услови и се разбира на терен. Со поминати околу 1200 километри со Forester, можеме да кажеме дека овој модел ни прирасна при срце. Првичното разочарување од внатрешниот дизајн и елементарноста на опременоста во внатрешноста го покри нашето чувство кое го добивме за перформансите на ова возило. Можеме со мирна совест да го препорачаме за секого и секој тип на возач ќе си најде свое уживање во управувањето на Forester.